Трети денот како трае предизборната кампања, веќе трета пријава за напад и скршен штаб на политички партии. Локалниот штаб на СДСМ во Бутелсино ќе бил мета на напаѓачи откако ги скршиле прозорците на влезната врата и ги уништиле плакатите, но и светлаичките реклами. Покрај овој настан изминатите два дена во билтенот на МВР веќе беа регистрирани инциденти кога фекали беа фрлени на штабот на СДСМ во аеродром, а на опозициската ВМРО-ДПМНЕ им беше скршено седиштето во Кисела вода. Во меѓувреме медиумите пишуваа и за искинати плакати на кандидатот за градоначалник на СДСМ во Шуто Оризари, од МВР пак велат дека работат на расчистување на ваквите случаи. Покрај политичарите кои во своите изјави посочуваат дека се залагаат за фер и демократски избори, поддршка за тоа даваат и представниците од меѓународната заедница. Токму оваа тема беше дискутирана и на средбата на лидерот на ДУИ Али Ахмети со представниците на ОПСЕ, кои деновиве имаа средби со представници на други политички партии. Разговаравме за сите актуелни случувања, како и тоа дека очекуваме мирен и фер демократски изборен процес. Во овој период тоа е најважно. Изборите да поминат во добар амбиент, без инциденти, за да може новата реформска влада да продолжи со својата работа. Иако политичарите ветуваат дека ќе се залагаат за фер и демократски избори, сепак овие инциденти се случуваат во екот на изборната кампања. Кодекс за фер избори подпишаа кандидатите за градоначалник речиси во сите општини, но сепак тоа не беше доволна гаранција за да се избегнат инцидентите кои веќе се случуваат.